Центарот за јавно здравје регистрирал нови 7 луѓе заразени од коронавирусот во Куманово, информираше градоначалникот Максим Димитриевски. Тој за Канал 5 вели дека од Обштинскиот штаб за заштита и спасување на денешната седница побарале вклучување на Македонски пошти во дистрибуцијата на пензиите и социјалната помош во Куманово за да се избегнат гужвите пред пунктовите, но бара и вклучување на дополнителни возила во тимовите за дезинфекција. Од Обштината бараат во штабот да се вклучи и човек од Центарот за социјални работи, бидејќи, како што вели градоначалникот, голем број на граѓани од оваа општина се јавуваат за социјални пакети и социјална помош. Димитриевски вели дека кумановци викендов го испочитувале долготрајниот полициски час и се придржувале кон мерките. Добивме информација од Центарот за јавно здравје дека во Куманово имаме 7 нови позитивни случаи. Инаку вкупната бројка во Куманово до сега е 118 лица кои што се позитивни. За жал, дел од нив веќе починати и искрено сочувствува до семејствата за тоа. Сакам да напоменам, доколку се разгледуваат други барања за дополнително зголемување на мерките, за кои што сметаме како штаб дека е необходно, тогаш за истите граѓаните да бидат навремено известени, за да имаат период да се подготват за истите тие мерки, за да не се случи пропустот кој што се случи во петот, каде што буквално се создаде еден сеопшт хаос во градот. Градоначалникот апелира граѓаните да останат смирени и да држат состојбата под контрола. Кумановци пак, денеска по 56 часа под задолжителен полициски час, излегува од дома, но мерката од денеска стапува на сила од 16 часот. Дел од граѓаните сметаат дека ваквата ригорозна мерка била оправдана. Денес еве после скоро 50 часа излеговме од карантин, дојдовме на работа, постојат и понатаму некаков некакви гужви кои може би се очекувани затоа што луѓето беа затворени 2,5 дена. Меѓутоа морам да признаам дека не е толку страшно и нема некој голем простор за паника. Оти сепак мислам дека овој продолжен полициски час не донесе во ситуација да подразмислиме зошто всушност е донесен, затоа што луѓето не го сватија сериозно проблемот со кој се соочуваме. Од петокот до утринава во Куманово биле регистрирани 20 прекршувања на полицискиот час, приведени биле вкупно 15 луѓе, а на 5 полицијата им зела податоци.